Гилгамеш, плоча втора. Стана Гилгамеш за да го протолкува својот сон и на мајка си и рече: „Мајко, горделиво одев горе-долу во онаа ноќ меѓу луѓето. Седнав врз рој од звезди на небото. Штитот на Ану падна врз мене. Се трудев да го кренам високо, не ни трепна, беше премногу тежок. Се трудев ах со петни жили, не ни трепна, беше премногу цврст. Народот на Урук се собра наоколу. Нозете му ги бакнуваа мажите. Најпосле, сепак го кренав и го однесов пред тебе, господарке.“ Сезнајната мајка на Гилгамеш со овие зборови му одговори: „Сине мој, Божји гиш, твојот двојник се родил во полето, во планини израснал. Ќе се израдува твоето срце кога ќе го видиш. Нозете му ги бакнуваат мажите, прегрнат ќе го донесеш кај мене.“ Си легна Гилгамеш и друг сон сони. На мајка си му го кажа сонот. „Мајко, видов еден друг сон. Во прочуениот Урук во една широка улица висеше секира. Наоколу се собрал плипот народ. Секирата убава беше и со необичен облик. Ја видов секирата и срцето ми ликуваше. Ја засакав како жена, во неа се влюбив јас, ја сакав и ја направив свој брат.“ Сезнајната мајка на Гилгамеш вака му одговори тогаш: „Оној кој што претходно како непријател стоел пред тебе, набргу во срдечно пријателство со тебе рамен ќе биде.“ Додека Гилгамеш соништа сонуваше во утврдениот град Урук, Енкиду крај поилото почиваше, среќната жена пред него седеше. Заборави Енкиду каде се родил. През шест дена и седум ноќи Енкиду со жената од храмот страсна љубов водеше. А жената вака му прозборе на Енкиду: „Те гледам тебе, Енкиду, ти си како Бог, навистина си таков. Зошто талкаш во овие диви предели, во бујакот на дивечите и самиот како дивеч? Дојди во нашиот Урук. Јас ќе те водам во далечниот и познат град со улици тесни, во светиот храм, во храмот на Ану, каде што живее Гилгамеш, нерамен во подвизи, ќе се сплотиш со него како во љубов. Повеќе ќе го сакаш отколку самиот себе си. Станувај од оваа дива земја и следи ме.“ Од кога го слушна Енкиду овој говор, неговото семе во срцето му падна, го прими советот на светата жена. Облека ќе земе жената, ги издава наметка и ќе му ја даде на Енкиду. Уште една облека ќе земе, таа ќе се облече со неа. Потем ќе го фати за рака, како Бог, и така ќе го придружува крај бачилото на софрата на овчарите. Околу нив се собраа сите овчари. Како јунец го цицаше вимето на кравата, го нудеа со леб, но тој недоветно ги гледаше. Сал ги гледаше и збунето трепкаше. Тогаш Енкиду сѐ уште не знаеше што ќе му е лебот што го јаде и на каква пенушка виното се раѓа, ни тоа не го знаеше уште. Светата жена ја отвори устата и на Енкиду му прозборе: „Енкиду, јади леб. Лебот е скапоценоста на животот. Енкиду, пиј вино. Виното е заборав на тагата.“ Јадеше Енкиду леб до пренаситка и пиеше, еј, пиеше од виното до седум канчиња. Навчас му вивна срцето, му болснаа образите, се милуваше себе си, се галеше, мовлестото тело си го мазнеше, своите груби удови со масло си ги триеше. Па полека, полека човек стана тој. Облече убава чиста облека и веќе би како младоженец. Оружје зеде во рацете, со лавови се бореше. Ноќе почиваа неговите овчари. Со остра кама прободе волчица крвожедна, со голи раце фати јадар лав. Спиеја ноќе неговите овчари. Нивното стадо Енкиду саноќ го вардеше, Енкиду, јунакот грамаден. Се љубеше со жената, страсно и занесно, и кога вмиг го крена погледот, виде како еден човек се приближуваше и рече: „Еј, жено, нека дојде поблизу човекон. Каде оди? Како се вика? Сакам да го прашам.“ Го повика жената новодојденецот. Набргу привтаса тој. „Кажи, момче, каква цел те носи? Зошто си се вдал на таков мачен пат?“ Човекот ја отвори устата и на Енкиду му одговори: Судбата на народот е чест на господарите. Во мир да седиме во домот наш, далеку од шумот и сметот на улицата, да живееме во брак, во семејство, на сите ни е должност, знај. Сега има неред грозен, има плач во градот, како да е погреб. Гилгамеш не угнетува и навредува. На кралот на прочуениот Урук повеќе му вреди магичниот барабан и насилството одошто свадбена веселба. Нема за него скромност, чест, многу свадбени чаршафи валка тој. Тој секогаш е прв. Додека надвор склупчен седи мажот, жена му ја гмечи во постелата. И тешко на оној кој се дрзнува да се бунтува, не можејќи да го поднесе срамот, двете раце му ги сечат како казна. Кога Енкиду ги чу зборовите на мажот, образите му пребледоа. Оди Енкиду, а крај него врви младата жена. Стигнуваат под зидините на Урук и влегуваат во прочуениот град. Се собира вкупум големо и мало. Во тесните улици народот се стиска, на прочуениот Урук жителите околу Енкиду нагрвалуваат. Косата му е како на Гилгамеш, телото му е почбито, јазлесто, костите појаки. Нема му рамен во државата, друг таков уште не се родил досега. Како јунец пргав, тој го цицав името на кравата. Во Урук бучава од веселба се крева. Во тесните улици пеат девојките, во празнична руба врват момците поредум. Благородниците ликуваат. Пристигнал јунак кој ќе го победи Гилгамеша, насилникот. Пристигнал јунак кој ќе биде достоен да се бори со моќниот Гиш. Слугите на Гилгамеш за почивка постилаат богу достојна постела, а кревет му растураат на Исхара. Во ноќта доцна, кога Енкиду се ближеше кон Урук, Гилгамеш излезе вон. Со него мигновено се судира Енкиду во улицата. На огромниот и моќен Гилгамеш тој патот му го затвора. Се фаќа тој со Гилгамеш, својата сила ја покажува. Косата на Енкиду на рамењата му паѓа. Се исправа светрум Гилгамеш, застанува пред Енкиду. Се сретнаа на мегдан суров во срцевината на Урук. Енкиду му го попречува патот на Гилгамеш, на каменот од прагот застанува. Ни напред, ни назад да згазне не му дава, а го повикува на борба. Разјарени се судираат гради в гради, в раскопашен бој се борат како налудничави овни. Се откачува таблата на портата, се затресува мигум ѕидот. Гилгамеш и Енкиду разворзлени се судираат, се борат како налудничави овни, се бијат на мегданот од улицата. Се откачува таблата на портата, се затресува мигум ѕидот. Стои стамено Гилгамеш, ни да мрдне, не се клати, како кол во земјата тој стои. Го отфрла Енкиду од прагот. Не можејќи да ја заузда својата гороломна сила, Енкиду на Гилгамеш му вели: Нинсуна те родила тебе, Гилгамеш, со судба херојска и славна, во секој бој непобедлив јунак. Водач прв на сите мажи да им бидеш и крал на сета држава, Енлил те направил да владееш. Потем се прегрнаа, се избакнаа и вечно пријателство врзаа.